Почитувани граѓани, почитувани медиуми. ВМРО ДПМН, предводена од докажаниот губитник Христијан Мицковски, е против секој процес, против секоја реформа што е во интерес на граѓаните и државата. Лажни вести и деструкција се единственото нешто што ВМРО ДПМН им го нуди на граѓаните. ВМРО ДПМН и Мицковски беа против членството во НАТО, беа против Законот за јавно обвинителство, се противеа за зголемување на минималната плата, за покачувањето на пензиите, беа против повратот на ДДВ кај граѓаните. Денес, Мицковски и ВМРО ДПМН се против спроведување на попис. Се противат на оваа статистичка операција, важна за креирање на идните мерки и политики за развој на државата. ВМРО ДПМН и Мицковски се противат државата да добие релевантни податоци за структурата на населението, на домаќинството и на стопанството. За подсетување, поради политички калкулации, ВМРО ДПМН не успеа да спроведе попис во 2011-тата година и ја остави нашата држава како единствена во Европа без спроведен попис. Денес, како опозиција, се обидуваат да спречат одржување на попис со цел државата да остане две децении без спроведен попис. Од овде, од пред Белиот дворец, му порачуваме на Мицковски дека неговите деструкции, блокади и кочења одново ќе бидат поразени. Република Северна Македонија ќе спроведе попис по сите меѓународни стандарди, по сите критериуми на Евростат. И по шест порази, Мицковски не ја научи лекцијата и останува на погрешната страна. И токму затоа е во опозиција и уште многу долго таму и ќе остане. Ви благодарам.